10 невработени кумановки на возраст од 30 до 35 години завршија обука за фризерски занает во рамки на проектот „Занаетот моја сигурна иднина“, кој го спроведува Здружението „Мајка“ во партнерство со Организацијата на жени „Сирма“ и Коло на српските сестри. Проектот е поддржан од Програмата за локален економски развој на општина Куманово. Целта е намалување на невработеноста. Завршија обука за фризерски услуги и дополнително е набавена и почетна опрема за отпочнување со работа во делот на самовработување и таквите активности, каде што добија комплети кои и ќе можат да вршат ваков тип на услуги. Општината го финансираше овој проект со некаде 200.000 денари. Се надеваме дека, првично им честитаме на сите кандидатки и се надеваме дека ќе отпочнат мал семеен бизнис во рамки на нивните стекнати знаења и активности да даваат услуги на нашите сограѓани. Се навраќаме на поговорката „Занаетот вреди злато“. Затоа сакавме овие жени кои што се невработени или кои што останале без работа како последица на пандемијата COVID-19, да ја обезбедат понатаму во иднина сопствен бизнис. Да отпочнат сопствен бизнис или пак да се вработат во некое фризерско студио, бидејќи добиваат сертификат кој што е верификуван од Центарот за образование на возрасни, соодветен на она како да завршиле фризерско училиште. На завршниот настан невработените добија сертификати за успешно завршена обука.